Економско-социјалниот совет на денешната формална седница го официјализираше покачувањето на минималната плата. Зголемувањето е за 12,55%, до што е дојдено со примена на новата методологија. И за оваа година минималната плата изнесува, нето минималната плата изнесува 20.175 денари, а бруто минималната плата од март 2023 година изнесува 29.739 денари. Како дојдовме до овој износ? 50% од порастот на инфлацијата, односно на трошоците на живот, 7,1%, и порастот на нето платата во 2022 година е 10,9%, односно 50% од ова е 5,45%. Она што дополнително ќе следи е усогласување и на останатите плати. Согласно Законот за административни службеници, кој што е усогласен со Законот за минимална плата, тоа значи дека линеарно ќе се усогласат и платите на 27.000 работници, како и во другите сектори во кои што законите се усогласени со Законот за минимална плата. За синдикатот, освен во државниот, усогласување на платите треба да има и во приватниот сектор. Сите работодавачи, како во приватниот сектор, така и работодавачите во јавниот сектор, односно владата, да најдат сили и начин да ги усогласат платите и на останатите вработени, за да не дојде до една соодветна уравниловка, каде што нема да имаме силно мотивирани работници, туку ќе имаме работници кои ќе се споредуваат едни со други само за тоа колку плата зимаат. Од Организацијата на работодавачи најавија дека одлуката ќе ја почитуваат, но според нив, порастот на платите треба да повлече и пораст на продуктивноста. А тоа е да имаме попродуктивни работници, да имаме млади луѓе кои ќе бидат задоволни со живеењето во оваа држава и да имаме млади луѓе кои ќе сакаат да работат во приватниот сектор и да го поддржат начинот на функционирање на приватниот сектор и да дадат својот максимум во работењето. Досега, висината на минималната плата беше 18.000 денари, а почнувајќи од овој месец, најниската плата во државата ќе изнесува 20.175 денари.